Песната „Марио, внуче сакано“ доби доста позитивни реакции од јавноста, вели пејачката Сања Ристеска. Таа додава и дека нејзиниот внук, на кој посветена оваа песна, има само 3 години, но веќе ја знае целата песна. И јас сакам нешто што ме радува, што ме буди среќна и слатко заспивам. И јас сакам нешто што ме радува, што ме буди среќна и слатко заспивам. Сања Ристеска пред извесно време го промовира видеозаписот за песната „Марио, внуче сакано“, која е посветена на нејзиниот внук. Таа вели дека е презадоволна од реакциите на јавноста, додавајќи дека тоа било и очекувано од нејзина страна. Па, песната „Марио, внуче сакано“ е наменета за мојот внук Марио, внукот сестра. Па, реакциите беа сите позитивни. Унапред знаев дека тоа ќе оди во позитивна смисла и е доста прифатена песната. Сања вели дека и нејзиното внуче е пресреќно кога го гледа видеозаписот во кој главната улога ја има токму тој. Марио, иако има само 3 години, песната ја знае на памет и, како што открива пејачката, ја пеел целата песна. Па нормално, Марио, иако има 3 години, ја пее цела песна, ја знае на памет и нонстоп кажува: „Тета, кога ќе снимаме друга песна?“ Деновиве Сања во соработка со Ин продукција снимаше спот за нејзината најнова песна „Ке те полудам“, која се очекува за скоро време да добие и своја промоција. Таа е презадоволна и од соработката со Ин и вели дека во престојниот период ќе следуваат уште песни и видеозаписи. Марио, внуче сакано, на тета најмило, ти си на тета сонцето што ме огрева.